Благодарам, потпретседателке. Согласно членот 83 од деловникот, бараме дополна на дневниот ред со предлог на законот за изменување на законот за градење, потпишан од група пратеници. Имено истиот закон цениме дека не е комплексен и не предизвикува дополнителни финансиски средства врз буџетот. Имено се работи за усогласување согласно законот за организација и работа на органите на државната управа и законот за инспекциски надзор, со што всушност инспекторатите влегуваат во состав на министерствата. Практично Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам влегува под состав на Министерството за транспорт, па затоа бараме измена на законот за градење, со што практично вработените од Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам своите права и обврски како вработени ќе ги остваруваат преку Министерството за транспорт, а не пред инспекторатот кој што го изгуби својството на правно лице. Имено се јавува и потреба за изгласување на овој закон, бидејќи се јавува потреба и за исплата на платата за декември месец, а во меѓувреме се појавува исто така и потребата за пресметка на плата за јануари месец. Морам да напоменам дека овие измени кои што ги предлагаме за влегување, нели, на инспекторатите во составот на министерствата се позитивно оценети од извештајот на Европската комисија за 2024 година и барањата за наметнување на помалку буџетски корисници. Ви благодарам.